спортското качување како спортска дисциплина станува се поактуелно и она што е интересно се зголемува интересот за истото, особено кај помладата популација. Зошто е атрактивна оваа дисциплина за младите, со какви успеси може да се пофалиме на тој план и каков натпревар во спортско качување ќе се одржи денеска на Плачковица, ќе да знаеме од нашиот прв гостин во утринската програма на Македонската телевизија, Јован Иванов, инструктор во качувачкиот клуб Стиба од Штип, кого го имаме во живо на Скайп од местото каде што ќе се одржи настанот, односно од Плачковица. Доколку се слушаме, добро утро и секако добро ни дојдовте во утринската програма. Добро утро, Никола. Се слушаме одлично. Одлично се слушаме. Какви се временските услови? Она што е прво и најважно за ова утро да се знае? Па одлични. Надвор е слончево, немаме никакви најави за дошт, што беше најбитно за нас. Времето ќе биде можеби до кај 20 степени Целзиусови, иако во позадина гледате оган. Во вечерните часови е прилично ладно, затоа што сме некаде на околу 1100 метри на морска височина. Да, што е сосема соодветно за терен како што е Плачковица. Ајде ќе започнеме вака некако. Качувачкиот клуб Стип од Штип со полна барања некако се чини ја започна новата сезона. Еден од првите предизвици е токму организација на овој надпревар во спортско качување на вештачка карпа во Вртешко, кој што се организира по вторпат. Надпреварот стартува за нешто помалку од еден час, па од тука ќе ве прашам дали е се подготвено за истиот. Да, така е. Значи, ние започнавме, да речеме, втората полусезона, затоа што сезоната не започнува во јануари, но во летниот период правиме пауза за меѓународни надпревари, некои се репрезентативци. Да, се е спремно. Претходните три дена работевме интензивно на делот од подготвување на насоки и секој и околу фиксирање на јажињата за безбедност. Така да мислеме, се надеваме дека организацијски ќе успееме да одговориме солидно, да не речем. Така. Перфектно. Ајде малку подетално да објасниме за нашите гледачи на која локација точно се одржува самиот надпревар, за каков надпревар станува збор. Ако се знае дека вештачката карпака и вртешка е единствена во Македонија која што е на отворен простор во природа и се чини сосема привлечна како за домашните, така и за странските туристи кои што особено ги привлекува спортското качување. Така, ние моментално се наоѓаме во планинарскиот дом Вртешка, на планината Плачковица. Нашата карпа е на некои си 100 метри оддалеченост од планинарскиот дом. Таа е не единствена карпа на отворено. Во Скопје постои вештачка карпа во населбата Карпов 4, меѓутоа е прва од ваков тип во, како да кажеме, не урбана средина. Во природа, дефинитивно. Да, во природа. Ја изградивме лани. Идејата беше да биде функционална за пред се на превари, тренинзи, припреми на репрезентации, па така во сомо со планарскиот дом имаме големи опции за повеќе дневни тренинзи и реализирање на по-комплексни тренинг програми. Ајде да ги запознаеме нашите гледачи каква програма конкретно е предвидена за денеска, во колку групи ќе бидат распоредени на преварувачите? Значи, надпреварот се организира за сите младински категории. Значи, од категоријата млади А до категоријата млади F. Тоа значи дека ќе гледаме деца од 5 годишна возраст па се до 16-17 години. Најпрво ќе ги пуштиме најмалите, затоа што во принцип се најнестрпливи да се надпреваруваат. А во вториот дел од денот, поголемите групи ќе имаат прилика да качуваат. Така да ќе имаме едно 3-4 часа активно надпреварување, кој што се надеваме дека ќе изгледа супер. Да, и верувам дека возбудата пред надпреварите, особено како овој, е најголема токму кај најмладите. Кои се оние предиспозиции кои што треба да ги исполнат сите оние кои што денеска ќе учествуваат на надпреварот? Вака, најправи им треба да се спортисти и да го сакаат спортот. Потоа треба да се членови на клуб кој е всушност член на Македонската спортско-качувачка федерација, затоа што овој надпревар е дел од лигата на надпревари. Мора да имаат пополнето надпреварувачка лиценца, која го ја пополнуваме на почетокот на годината, спортска медицина, тренинг и желба за победа.
Колку учесници има конкретно пријавено за денешниот надпревар? Раста ли од година в година интересот за учество во ваквиот вид на настани? Да, па околу 40 до 50 надпреварувачи се пријавени. Денес за некој пола саат ќе знаеме точна бројка, затоа што ќе почне пријавувањето. А секако интересот расте многу. Како причина гледаме може би тоа што нашиот спорт стана олимписки од Олимпијадата во Токио, ќе биде и на наредната Олимпијада во Париз и во Лос Анджелес. Така да со ова темпо на популярност очекуваме се поголем и поголем број на членови, а и на преварувачи. Кога веќе ги споменавте на преварувачите, што е со интересот од другите држави? Колку ваквите настани се атрактивни за странските посетители, односно странските спортисти? Па, за жал, не можем да кажем за жал, ние се уште не сме спремни да организираме меѓународен надпревар на оваа карпа, се додека не ги увидиме нашите недостатоци во организацијскиот дел, додека ги правиме државните превари. Меѓутоа, за во средина на месецот имаме балкански надпревар во Скопје, на вестосуката карпа во Карпош, па се надеваме дека може би за до година ќе собереме снага и капацитет да организираме нешто до балкански карактер. За меѓународен надпревар од Европско и светски куп или првенство е се уште многу рано. Да, се уште е рано да се говори за тоа, но со оглед на вашата посветеност и амбиција, верувам дека многу наскоро ќе го постигнете и тоа. Е сега една информација за сите оние кои што денеска ќе учествуваат во надпревар, што е со поддршката, дали е добро дојдена во насока на дополнителна мотивација на сите оние надпреварувачи кои денеска ќе учествуваат во овој надпревар? Да, секако, една од нашите активности овие денови не беа само поставување на насоки или подготовка на карпата. Исто така посветивме малку внимание на поготовка на делот за публика. Имаме посебен заграден дел кој требаше малку да се окоси, да се исчисти, за да има подобра атмосфера и да секој натпреварувач се осети енергија која ќе му помогне во качувањето. Да, што значи дека сите се добро дојдени, особено најблиското семејство, пријателите, слободно може да ги бодрат сите надпреварувачи. Ајде да се вратиме малку на... Да, повелете? Да, слободно може да присутствуваат секој што сака, затоа што карпата е наотворено, немаме посебни трибини, може да се гледа од секаде, така да едноставно ни треба само подршка. Да, верувам дека поддршката особено ќе им значи на сите надпреварувачи. И сега спортското качување дефинитивно станува дисциплина, како што напоменав и предходно, која е се поатрактивна за оние кои што бараат адреналин, но и за помладите. Каде сме ние некаде на светската мапа по поглед на спортското качување? Ние постојано сме присутни на големите надпревари на како европски и светски купови со цел да бидеме во тек со нивото кој го поседуваат светските качувачи. Сепак, како што ви реков, после Олимписките игри, па и пред тоа, нивото драстично се крена и делува малку загрижувачки за нас, затоа што мораме да вложуваме многу повеќе од ова до сега, за да успееме да стигнеме до, да речеме, до тој европски или светски врв. Така да, затоа вложуваме многу во овие младенски надпревари како еден проект или процес кој се надеваме дека ќе се реализира за некоси десетина, може би, години или пет, не знаеме, за да извадиме квалитетна генерација која ќе има позади себе надпреварувачко искуство и ќе може да се носи со на големите надпревари. И сега за оние кои што не се запознаени, како изгледа еден ваш тренинг по спортско качување и како се одвиваат подготовките за еден надпревар како што е денешниот? Што е она што е најважно, што е она што е пресудно всушност за да се постигне успех на еден надпревар како што е денешниот? Вака ние имаме најпрвен годишна тренинг програма во 4 циклуси во према годишните времења. Ги прилагодуваме и према празници и годишни одмори. Потоа секој микроциклус има своја фаза, дали ќе се тренира сила, дали ќе се качува, дали ќе се работи на координација и еластичност. Така да веќе подолг период пробуваме да имплементираме еден покомплексен тренинг процес за најмалите, при тоа да најбитно цела се внимава да не се случат повреди. А во организацијскиот дел
среќа имаме искусни членови во нашиот клуб од предходно, имаме голема помош од сите инструктори во Македонската спортско-училишка федерација, така да тој дел и воопшто не е проблем кога ќе дојде ред за напредок. Споменавте, имаме доволна екипираност, барем во поглед на човечки кадар. Што е со локациите? Имаме ли соодветни локации за практикување на спортското качување во Македонија? Покрај оваа вештачка карпа која што имаме на Плачковица, онаа во Скопје, што е со оние природни терени? Значи, со вештачки карп или инфраструктура од таков карактер, па и немаме многу према нашите потреби, но... Речи си, секој градски има клуб, се потруди да направи барем една вештачка карпа за тренинзи, натпревари и спортско качување. Но за разлика од тоа, нашата држава има огромен капацитет за качување на природна карпа. Знаете, во Македонија има многу качувачки локалитети, речи си да нема предел од државата во кој нема насоки за качување. И за среќа има уште толку многу потенцијал и капацитет да се направат нови и да се развие спортот. Колков е предизвикот да се организира еден ваков настан и очекувате ли ваквите настани да влијат на зголемување на интересот, но и на бројката на млади кои што ќе се одлучат да се занимаваат токму со спортското качување во Македонија? Па ебе ви реков, со надпревар бројот на интерес, заинтересирани на преварувачи и качувачи се зголемува. Сега за 15-ти на дена ќе имаме меѓународен надпревар, Балканско правенство. До крајот на годината ќе имаме уште три надпревари, се надевам, така да се надевам за наредната година бројот да биде поголем, не само бројот на надпревари, туку и квалитетот на и начинот на кој се организираат истици. Да, секако освен квантитетот треба да се работи на квалитетот. Исто така мореме да споменеме дека летово бевте доста активни како клуб и тоа на меѓународен план. Имено во јули македонскиот качувачки тим во кој што бевте и вие мина 14 дена качување и авантура во делови на Австрија, Германија, Чешка и Словачка, додека кон крајот на август во Минхен бевте дел од првиот европски мултиспортски настан во кој што имаше 9 олимписки спортови и 4700 спортисти. Какви искуства носите од таму и колку истите можете да ги примените овде во нашата земја? Да, така е. Ова лето се одлучивме да направиме еден различен пристап кон меѓународните натпревари. Затоа, едно, две недели пред натпреварот во Словачка и една недела пред натпреварот во Аугсбург за младите, ги посетивме на големите качувачки сали и карпи во Европа. Од Имст, Инсбург, па се до Брно, Чешка и неколку сали во Германија. Причината за тоа беше да го одблиску да го доловиме системот на тренинг кој го имаат репрезентативците од другите држави пред големите надпревари. Затоа што, еве, ако земете, например, една квалитетна репрезентација како што е Франција, може би, или Германија како пример, тие, кога ќе одат на светски или европски куп, поминуваат недела, дена до две во државата, качувајќи на различни насоки и на различни вештачки карпи од тие што ги имаат во својата. Сега, ако земете во случајот дека има 8 до 10 светски купови, чуете дека тие цела година ја минуваат на преварувачки и при тоа реализираат тренинг програма во други земји. Јован, со оглед на тоа што за нешто повеќе од половина час започнува надпреварот, не би сакал повеќе да ви одземам време. Она што на крајот на разговорот би сакал да го констатираме, дека од први септември вашиот тим продолжи со оние редовни тренинзи. Кои се следните предизвици за вас како качувачки клуб Стиба од Штип? Да, од 1 септември почнавме, пак имавме упис на нови членови. Продолжуваме понатаму со реализирање на тренинг програмата. До крајот на годината ќе пробаме да учествуваме на сите надпревари. Меѓутоа, најбитен е Балканското првенство во Болдар во Атина, во која планираме да учествуваат околу 6 наши надпреварувачи и да се вратиме со медалот Балканско. Така да тоа е моментално главната цел за до крајот на оваа година.
Нека биде тоа уште еден повод за следно гостување во утринската програма на Македонската телевизија. Јован, благодарам за одвоеното време и гостувањето во саботното издание на Македонија наутро. Најпрвен ќе ви посакам успешна реализација на вториот натпревар во спортско качување на Плачковица, кој што ќе започне за кратко, а верувам на истиот ќе уживаат како најмладите, оние кои што ќе учествуваат како натпреварувачи, така и публиката која што ќе биде таму за да ги бодри. Ви благодарам и на вас и да се надеваме дека ќе се гледаме во наредна прилика каде што ќе разговараме и за нашите успеси покрај делот од организацијата. Дефинитивно пред целата јавност закажуваме повторна средба во следниот период. Благодарам уште еднаш. Благодарам и на вас.